Na Јорданови ДПМН очигледно им стана пракса да парадираат и да се сликаат пред проекти кои се започнати и во најголем дел, изградени од страна на централната власт предводена од Социјалдемократскиот сојуз. Велат денес во писмена реакција од СДСМ. За проект кој постојано го исмејуваше, базенчето на Сутлокот, како што го нарекуваше, сега се нуди да го доизгради, а истиот знае дека веќе се надминати сите правни пречки за негово завршување. Проблемите се надминати благодарение на централната власт. Обезбедени се средства за завршување на овој проект, а истиот ќе биде пуштен во употреба најдосна до крајот на оваа година. Стои во реакцијата од Социјалдемократскиот сојуз. Реакцијата на СДСМ е одговор на вчерашниот прес на Штипскиот градоначалник Иван Јорданов на местото каде се наоѓа затворениот базен во Штип, за кој рече дека ќе најде начин да го изгради доколку за тоа на Штип му бидат пренесени ингеренциите.